Пожар на Беласица, истиот започнува на територија на нашата земја, кој за краток период преминува на грчка страна. Денес и утре симулативна вежба организирана од страна на ЦУК по сценарио на оперативно користење на опремата од ИПА, Европскиот проект за интегриран оперативен центар за хуманитарна помош, што вклучува дизајн на кластер на контејнери за извршување на клучни операции за олеснување при справување со катастрофи. Тоа е една голема вежба во која ќе учествуваат околу 100 луѓе и сите ќе бидат ангажирани. Пожарот започнува на наша страна, а потоа, бидејќи има ризик да се прошири на другата страна, тогаш се активира командниот центар и преку нашиот команден центар се јавува на партнерите од грчка страна. Раководителот на секторот за меѓународна соработка, кој е одговорен за симулативната вежба, смета дека истата е клучна, но и ќе ја подобри стратешката и оперативната ефикасност за јавната администрација и јавните служби во управување со елементарните непогоди во поширока и прекогранична област, преку обезбедување на интегрирано решение. Значи, ќе ги тестираме протоколите, стандардно оперативните процедури на национално и регионално ниво, секако и локално ниво, кои што понатаму ќе, она како што планираме, да биде како модел за сите останати осум региони. Втората димензија или третата димензија после, значи, национално и локално ниво и многу битна за нас секако е меѓународната димензија. Современите услови на живеење и работа, како и сѐ поактуелните климатски промени се причина за секојдневните закани од природни непогоди и поради тоа е неопходна навремена и ефикасна превентивна припрема и подготвеност за справување на мерките за заштита и спасување.